Во следниве минути, во добро утро, секој утро, зборуваме за еден убав настан кој што ќе се случува на 6 декември во Интермецо со почеток од 18 часот и 30 минути. Се работи за еден хуманитарен настан во кој што ќе бидат споени модата, здравиот начин на живење и на исхрана и промоција на книга на Клаудија Адеми, нутриционист, боди фитнес и коуч, која што веќе 5 години доаѓа и работи во Македонија. Клаудија, добро утро. Добро утро. Мило ми е што во следниве минути ќе ги запознаеме нашите гледачи со хуманитарниот настан кој што се одржува токму на ваша иницијатива, но ајде пред да проговориме што се ќе се случува на 6 декември тука во Интермецо, каде што се наоѓаме и во моментов, за оние што недоволно ве познаваат, да го објасниме вашиот професионален животен пат кој што пред 5 години ве донесе во Македонија, а инаку живеете во Шпанија и работите таму на Мајорка. Да, добро го кажавте тоа све. Работам по цел свет, боди коуч сум, нутрициониста, значи давам менија седмично, со мене се слабува, се дефинира, некои што имаат некои болести може да ги поборуват, да бидат подобро, нели, да исфрлат некои таблети ако пијат. Работам по цел свет онлайн, јас сум онлайн коуч. Работам со деца и со одрасли. Тоа значи дека не само што им помагате на луѓето да ја доведат својата фигура, својата линија во беспрекорна форма, туку многу често им помагате и да решат некои здравствени проблеми. Затоа што здравиот начин на исхрана во комбинација со физичка активност е најважен за добро здравје. Баш така, значи и менито што го правам седмично, секоја недела, и наравно по еден сат имаш тренинг секој ден. Јас знам дека тоа е тоа што се нема време, нели, и увек нешто, некој изговор ќе се тражи, ама тоа е еден час што давам ја, што ги покланем на моите клиенти да имат за себе. Ја мислам дека е исто и важен. Мораме да знаеме дека 70% е исхрана и 30% е тренингот, нели? Ја не мислам сега мораш у теретана, мораш да дигаш некои тегови, тоа не, ама малку да се прошеташ, да, тоа е стварно важно за секој од нас. Што полесно прифаќаат луѓето? Дали советите како треба да се хранат, а потешко се решаваат на физичка активност, или обратно, полесно име да ги послушаат советите за физичка активност, а потешко да се откажат од посакуваните прехранбени намирници на кои што се навикнати во секојдневното мене? Има разно-разни, затоа што има некои што стварно тренираат од увек, ама се хранат како што се хранат и немаат, да кажеме, ефект, нели? А сака да ослабнат, а не знаат како треба да се хранат. А има некој што никогаш не тренирал. И сега за него тоа скрос нешто ново, што нонстоп седел, канцеларија работи, седиш, мајка си само, нели? И тоа е за неј за сега нешто скрос ново. Има и мушкарци, не кажам дека нема. Ама највише се тие жени што никогаш ништо не правиле, нели? И сега ти викаш, ајде еден сат треба да ја ходаш. И увек, од целиот мој разговор со нив, кога ќе имаме тој првиот разговор, тоа им е тоа што ќе им остане. Чека да прашам за тој еден сат што ми рече на крај, нели? Тој сат еден што ми рече, морам да идам у теретана, ама јас морам тоа да го правам. И секој ден морам, и така. Ја мислам дека има и ова, двете страни. Споменавте дека работите во целиот свет, а од пред 5 години многу често доаѓате, работите и тука. Колку ние македонците како луѓе сме одговорни и посветени кога ќе решиме да имаме некој посебен режим на исхрана и да слабееме или да решиме некој здравствен проблем? Дали сме послушни? Па морам да кажам дека има доста послушни. Има доста послушни затоа што сакаат да се менјат. На почеток е све тешко, увек е тешко. Секој почеток е тежак за нешто, нели? Ама јас покушавам со нив да зборам, да им објаснам зашто треба да јаде се, на пример, тој киви, нели? Никогаш не сум го јала, има некој што никогаш не јал киви. Зашто и због чега се не знае. Ама полека ги учам. Тешко е на почеток и имам доста клиенти што им е сакати да се откажат.
нели? Првите три дена кажа, а ја тоа нема да можам. Ке можеш, ја пак зборам со нив и после свано можат и доаѓа тоа та целтата, нели? Тоа е најубавото. Кога ти мислиш ја тоа не можам, а јас сум тука да те држам за рука и да ти кажам, ајмо, идеме заедно тој пат. И мене ми е чест кога гледам дека и мене ми е задоволство кога гледам дека има некој што дошол свано до целта и фала Богу од 100% 99 доаѓа до тоа. Нормално треба и упорност, но многу е важна не само програмата што ја давате, туку и таа психолошка поддршка и мотивација која што им ја овозможувате на луѓето со кои што работите. Од тие случаи со кои што сте работеле во Македонија и што успеале да ослабат, да ги постигнат посакуваните резултати, не само да ослабат, туку да решат некои здравствени проблеми, вие решивте да соберете дел од тие луѓе и да направите еден убав моден настан на 6 декември во среда тука во Интермец. Да ни објасните зашто станува збор. Да, тачно. Значи, јас сум особа која, тоа сум направила и у други земји, као Барселона, Мајорка и у Германија, каде што имам и клиенти и би сакала они да се чувствуваат еден бар еден ден као модели, да видат како моделите мора да работат кога работат, нели? И да покажат и на сами себе дека прво за сами себе дека може и да бидат модел ако сакаат. После све што направиле и дошло до тој успех, мислам дека е нешто убаво за нив, за мене така и така, нели, јас сигурно и ќе плачам, како што се познавам, и ќе биде емоционално и за тие што ќе дојдат да, од фамилија, нели, што ќе дојдат да ги видат каква промена направиле, и тоа самопоуздање сега е тоа што треба и да се покаже. Ја мислам дека е нешто убаво и наравно книгата што ќе излезе на тој шести, тука што е малку приказна моја и мислам дека ќе биде убава веќе. Така, тоа е книга во која што е раскажан вашиот животен пат, а автор на истата е писателката Оливира Ширговска од Кичаве. Тачно, тачно. Она земала таа снага и таа волја и таа емотивност што стварно книгата се може да се прочита и да се осети како она пишува, нели, како тоа го кажува со нејзини зборови. И јас ме прочитала таа книга може до сега не знам колку пати, а може на 7 пати. И увек се смејам затоа што можам да представам како она која ќе прочита наравно на тој ден исто пар страни и ќе може да се осети таа нејзина емотивност и она што сака да каже у таа книга. Сакам и на други да она да може тоа да го пренесе и да биде тоа нешто вау и за нејзе. Како дојде до соработката со писателката Оливира Ширговска? Дали и таа беше ваш клиент? Да, да. Значи, ја познав Оливира на Вешти жени у Лешок и тука имава еден настан. И тука, не знам, зборевме што, како немаше некоја, нешто направено со една книга. И викам, како ти дошла на идеја книга да направи? Викам, па јас сум писал. И така дојде тоа, нели? И викам, па било би интересантно да ако сакаш нешто не сега од мама и видиш дојде тој ден након примерка 4 години сега дека почна и да, она ослабна исто кај мене, беше клиента моја и ослабна исто доста килограми и дојде до тоа што е сега. Ги спомнавте виштите жени на настанот кој што ќе се случува во среда, ќе бидат вклучени и тие со своите прекрасни колачи што ги подготвуваат и останат и не само сладки туку солени специјалитети кои што ќе се продаваат, а парите што ќе бидат собрани од продажбата на книгата, од продажбата на тоа што ќе го подготват виштите жени и процентот продадените пијалоци во Интермецо ќе бидат наменати за каде? Овака, за хоспитал, значи за болница тука у Скопје, што е дечка болница, Козле, мислам дека се вика, и ја мислам дека тоа е еден дивен гест и од Интермецо, што ќе од пијалоци што ќе се пијат
дека и они тука ќе помогнат. И така решивме заедно да, да го даеме тоа на, на, на таа дечка болница и за, за тоа што им треба. За тоа што им треба да можеме малку да помогнеме. Ја знам дека од срце, секој што ќе купи бар, што викаш ти, еден колач или нешто, ќе биде од срце купено и од срце дато тоа. И од срце подготвено од виштите жени, од срце купено од оние што ќе бидат присутни тука и од срце се разбира продадено на детската клиника. А дали и во останатите градови, во останатите земји каде што ги правевте ваквите настани, исто беа средствата наменети хуманитар? Увек. Јас кога правив у Барселона, тоа беше за Црвени криш, отиде тоа се, беше тука директно, има и на Google, како се дава чекот на, на нив. Увек е добро кога даваш и можеш да помогнеш. Тоа е нешто што можеме сите. Не мора да биде тоа нешто огромно, да даваш последни динар, не, тоа и не очекувам од никого. Ама ако може да се даде нешто ситно, сите малку по малку ќе се скупи 100% нешто. Овој настан ќе биде од отворен тип, па ќе може секој што ќе сака да дојде да присуствува на истиот и да ја покаже својата хуманост. Фала Богу, секој е добро дојден, од мало до големо, секој е добро дојден, кој има волја и желба да биде тоа веќе овде, кој има волја и желба да види што е позитива и да имаме еден убав настан, 2-3 сата, да се дружиме и тоа е тоа. Да, интересна идејата да се спои модата со вкусната добра храна, со убавиот амбиент, тука да се испие некое кафе во убаво друштво. Клаудија, со кого сте соработувале од познатите, од јавните личности тука кај нас во Македонија? Сега не знам колку смеете да, да откривате за, за секого, меѓутоа еве да издвоите барем некој име што е познато за нас. Овака, јас... Као прва што ќе ми дојде се овака е Антонија Гиговска. Има тука доста од Македонија, имам пуно клиенти, нели? Од естрадата уопште, Аница Миленковиќ е тука, она беше прва бум што направи, затоа што имаше многу килограми. Антонија овде што имаше многу килограми, што 30 килограми не е малце, за 2,5 месеца малтерне, што ги скинавме. Што бе се послушна и до ден денеска она стварно се пази и се држи и мене ми е чест дека она стварно е послушна. После имаш Ана Бекута, наравно Индија тука, има тука и Босанци што се најстрада као Шекиби Хорац, не знам да, да ги знаете овде. Злата Авдич, има тука доста што... Ја се сите ги набројам, 100% некого ќе заборавам, па ќе кажам, мене ниси рекла мене, моје име и ќе се наљутат. Овака боле да ги оставам малку на страна и може у книгата исто има доста имена што се наведени, слики што се наведени и на Google има доста исто и информации, нели, за мене. Освен што во среда ќе биде направена и премиера, представување всушност на книгата на Оливира Ширговска за вас, ќе може ли после тоа на некој друго место да се најди, да се купи книгата? Јас прво сакам тој настан да пројде, да видам како и што, после ќе мислиме за дале, дали јас сакам да е наравно да ставам и на шпански, на енглески, да видиме прво како ќе делува и ама мојата желба е да иде и дале. Со нетрпение, Клаудија, го очекуваме овој настан на 6 декември. Уште еднаш да подсетам, 18 часот и 30 минути почеток во кафе Интермецо. Пред да го заокружиме нашиот утрински разговор, уште еднаш совет што е најважно за добро здравје, за добра линија, за добра психофизичка кондиција на секој од нас во ова динамично и модерно време, кога не секогаш внимаваме што јадеме, колку се движиме, некако на прво место ги ставаме секогаш обврските, професионални и семени, а самите себе си се ставаме често на последно место. Као прво е важна позитива, да сме позитивни, затоа што бригите знаеме стресот не е добар, не влие многу добро на нас, на нашето здравје. Ако не треба се трошат тие таблети,
nemojte da dojete ni do tije tablete, znači pazite se malku da ne morate da dojete do toa. I ništa, sakajte se i nemam što drugo da kažem, zato što sve da kažem nekoj sovjet, isto jedan sabat, nema da se promenat, ne li? Mora da ima tuka neka procedura. Ama da bi pozitivna, da se pazat malku, da se šetat jedan sat na den i da se hranat zdravo. A iako ne zna da se hranat zdravo, neka naučat. To može da se nauči. Klaudija, vi благодарам за одвоеното време, ви посакувам успешен настан во среда, а еве уште еднаш ќе ги поканиме сите наши гледачи во среда 6 декември во 18 часот и 30 минути да дојдат и да го поддржат овој хуманитарен моден настан, промоција на книга Повеќе нешта, значи споени во едно, со убава цел да се соберат средства кои што ќе бидат донирани на детската клиника. Екипата на Добро утро, секое утро. Ви посакува убав остаток на денот. Следете вие до крај нашата утринска емисија и содржините со кои што продолжуваме сега.